Сојузот на дефектолози на Македонија останува доследен на своите принципи. Дефектолози, логопеди, стручни служби и наставници во земјава да бидат високо обучени на теми и области, како и проблеми кои најмногу ја засегаат нивната секојдневна пракса, и овој пат во соработка со Општина Струмица организира обука на тема „Практични пристапи кон децата со аутизам и АДХ“, на која предаваа акредитирани странски предавачи од Србија, специјализирани за својата методолошка област. Razmena nekih informacija je uvek dobrodošla. Размената на информациите помеѓу стручниот тим е секогаш корисна. Се надевам дека членовите на Сојузот во Македонија се задоволни и ги добија очекуваните информации. Она од кое што јас сум задоволна е што Општина Струмица е со отворени видици кога станува збор за работата со децата со пречки во развојот. А дознав дека градоначалникот и локалната власт директно го поддржале и овој семинар. Ovaj seminar, koliko sam shvatila, bio podržan od lokalne vlasti. Обуката е високо интегрална, бидејќи се однесува на две категории на попреченост, аутизам и АДХД, и обработува четири методолошки пристапи во третманот со овие деца. Primenu metoda i tehnika. Обуката опфаќа практична примена и техника во работата со децата со пречки во развојот. Семинарот е резултат на нашето долгогодишно искуство и на истиот ги користиме трите најголеми методи. Tič metodu i multimodalni pristup. На обуката учествуваат 34 учесника, за кои котизацијата ја обезбедија основните училишта, средните училишта, како и детската градинка за своите вработени 32, преку препораката на Одделението за образование при Општина Струмица, а поединците учесници по пат на самофинансирање. Оваа професионална соработка се надеваме дека ќе продолжи и понатака. Ова е доста квалитетна обука. Се надеваме дека и според забелешките и искажувањата на учесниците на овој семинар, на оваа обука, знаеме дека од овде ќе излезат со големо искуство и оваа обука ќе им помогне во секојдневната работа. Со оваа поддршка, Општина Струмица уште еднаш ја потврди својата грижа за децата, особено за децата со посебни потреби.